Вкупно 24 студенти кои ги исполнуваат условите за добивање општинска стипендија пропишани во правилникот за стипендирање, денеска ги подпишаа договорите за користење стипендија за студиската 2020-2021 година. Поради здравствената криза, подпишувањето на договорите се спроведе според мерките за заштита од ширење на вирусот. Во своето кратко обраќање пред студентите, градоначалникот Никол Чулиев истакна дека младите стручни кадри се двигатели на економијата во едно општество, па во рамките на своите надлежности, локалната самоуправа ја продолжува и поддршката на студентите. Според записникот на Комисијата за доделување на студентски стипендии, годинава биле поднесени вкупно 43 пријави. Од нив 13 студенти добиле стипендија за постигнат висок успех во студирањето. Двајца корисници се студенти од ромската етничка заедница. Четворица се од социјално загрозени семејства и петмина студенти се од медицинските науки. Во текот на конкурсот, деветмина студенти поднале барање за повлекување на поднесената пријава за стипендија затоа што и се нашле на листата на доделени стипендии од Министерството за образование и наука. Деветмина од пријавените кандидати не ги исполнили условите да добијат стипендија поради некомплетната документација, несоодветен просек или се запишани по втор пат во иста студиска година. Стипендиите со месечен износ од 3000 денари ќе се доделуваат за период од 10 месеци за студиската 2020-2021 година. Одлуката за доделување стипендии на студенти од Општина Кочани за студиската 2020-2021 година и записникот од работата на Комисијата за доделување на стипендии се објавени на веб страницата на Општина Кочани.